Поставивме прашање. Што би направиле ако добиете неограничена власт две недели? Ќе тропнам Калашников еден таму и знам од кај да почнам. Калашников? Да, бе, да, 200 евра на Битпазар и знам од кај да почнам. Ке има пукање? Та-та-та-та. Како нема да има меѓу себе, прво најблиските, па после тие подалеку. Леле. Да, та, бе, пе. Кого прво ќе го пукате? Па најблиските. Зошто? Па од нив имам мука, немам од тебе, од другиве. А, ба, ти околу мене. Брат, сестра, нешто? Не, бре, сведа, се. Так. Па да, бе, и од власта. И од власта? Да, бе, од власта. Нивки ги упуката? Да, бе, и од власта. Кога беа СДС на власт, си изгубив 20.000 евра, 30. Сега губам 6.000 евра. Кога дојде ВМРО на власт, губам 6.000 евра. Вие сте милионер? Да, че, бидам ако не ми ги зема. Жесток почеток. Замислете ситуација, добивате две недели апсолутна власт во Македонија. Што би направиле вие лично? Ја? Да. Ја, па ако не е тајна, ја прво ќе ги затворам сите овие што се во власт. До еден ќе ги затворам да подпишат све што имаат имање да го вратат на државата. И ако чесно си го заработиле, зашто го враќаат? Со две години стаж чесно да заработиш не може. Ја цел живот, еве сум 66 години, една куќа прави никако да допре. Види, ја да су најпрвото СДС би ја изврлил од партија. Стварно? Одна. Па тоа не е демократски? Демократски. Ова е демократски ли што го прават они? Добро, прво тоа. Второ? Па, второ би му дал на оваа власт по строги мерки да има за вакви работи што се прават штрајкови, што се крши, што се фрла. Све да се забрани. Нема штрајкови, нема протести. Нема, да. И овие што штрајкуват, да ги... На голи оток. Не, на голи одај во Идризово. А, така. Е, така. Тоа значи да ја вратим 1948. Не, па 48. Ова е голема демократија и затоа вака се прави. Која демократија? Криминал само, владе и ништо. И помилување. Ќе ги средите ли за две недели ако имате шанс овие? Па како не? Што ќе ми направите? Што ќе направам? Па се знае. Помилувањето се укине. Не може криминалец да ми води мене. Ме опљачкал и се он ќе ме води. Ќе укидам амолицијата. Ќе укинете? Да. Добро. И ќе отворим специјален суд да може да работи јавно. Да се тргне, да не биде више председател. Значи во тие две недели би го тргнале Ѓорги Иван? Па би го те тргнале, треба. Сите ако се сложни. Креота за човековска, шо ќе прави? Председател е само на ВМРО до ПМНЕ. Би вовел да има за сите млади. Добро, спорт да има, работа. Како тоа ти волшебник си? Како ќе го направиш? Волшебник. Честно нема. Честно нема, да. А, значи тие две недели ќе ги искористиш нешто, џиги. Да, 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 па мора да така да биде. Па женски нешто. Помалку, да. Леле. Така си. Па замислете дека добивате власт две недели. Што би направиле во Македонија? Да ви кажам, ја мислам дека ништо. Нема замарање. Еме замарам. Не те замарам, брат. Врзани раце, така да имам? Одврзан. Па, уште еден голи оток. Оно е мал шо беше Тито шо го направи. Уште еден голи оток. Да. Прв заев ќе го пратам. Прв. Нехо. И тоа строго. После има и од ВМРО неколку души што се во сенка, не се во сенка, ама се отчели го во оној. А од власта кој ќе оде? Па, не знам, мене малку околу Ставрски малце претера некои така нешто, што слушам од близки луѓе, некои така. Све што има лопови, криминал би затворил, ни еден да нема. Тоа најбрво би очистил. Е, после, што има заработено по тројца, четворица, сите по двајца би бркал, би запостал кој нема запостено. Има беда, народ нема леп да јади. Што тројца четворица од една фамилија? Од фамилија работат по тројца четворица, некој не работи никој. Чесно си се вработиле тие? Како шо... чесно бе, партиски све мафија? Например, би направил нај, секој да има плата најмалку 800 евра, до 1000 евра. Но вие подобари од Заев, мајко? И од сите. А како ќе го направите тоа? Тоа го правам, ако треба да ме бесат. Ма како ќе го направите? Како? Се знае како. Администрација има пет пати поиќе него што треба. Значи ќе ги оставите без работа? Не без работа. Ќе си најдат работа, ќе засукаа ракави да работат. Апсења, калашникови, укинување на аболиција, плати од 800 евра, голи отоци. Права лудница.
Кај го има ова, не знам, ово са, у Тунгузија го нема. Во Африка, дидиш, по-добро се живе него овде. Сте биле во Африка? Не сум бил, нигде не сум бил. Ето так, со анкетава ја средивме Македонија. Одиме понатаму, како што би рекле водителите, кога немаат што паметно да кажат.